Добро вечер. 20 часа от второ издание на Дневникот на О2 телевизија. Православните христијани го празнуваат Свети Никола за тоа како се прославува нешто подолу во Дневникот. Пред тоа, за новиот плоштад во Рача, за се почестото запоставување на старите лица за вредната донација за основното училиште Христо Узунов, како и за два културни настани. Но започнуваме с новиот вид дрога, која промене СВР кај Битолчанец, пошто понесе кривична пријава. Ова се само дел од најавите. Останете на оваа фреквенција да го проследите Дневникот 2 на О2 телевизија. СВР поднесе кривична пријава за Битолчанец кај кого е пронајдена нова субстанца дрога. Вредна донација за учениците од основното училиште Христо Узунов. Убиени 8 деца, а една жена е тешко повредена во Австралија. СВР поднесе кривична пријава за Битолчанец кај кого е пронајдена нова дрога. До Министерството за здравство ќе биде доставено известување дека на илегалниот пазар се појавила нова субстанца, која делува како дрога со цел поведување постапка за внесување на оваа субстанца во листата на контролирани психотропни субстанции и опојни дроги. Поради постоање основи на сомнение за сторено казнено дело, неовластено производство и пуштање во промет на опојни други психотропни субстанции преку сорси, СВР Охрид против ТМ-23 од Битола поднесе кривична пријава. При извршен преглед кај пријавениот пронајдени се 25 зелени таблети екстази со втиснато лого ДНА, со криени од задната страна помеѓу коланот и панталоните. Таблетите содржат МДМА, психоактивна субстанца, односно стимуланс на централниот нервен систем, што е класифициран на листата на забранети опојни други психотропни субстанци. Се работи за опојна дрога која што за прв пат се сретнува на наркопазарот во Република Македонија. Токму поради тоа, ние, како Министерство за внатрешни работи, ќе доставиме барање до Министерството за здравство на Република Македонија за евидентирање, односно регистрирање на оваа опојна дрога во листата на опојни дроги и психотропни субстанции во земјава. Дополнително во предниот џеп од панталоните пронајдена е зипер кесичка со 30 коцки од синтетичка психоактивна субстанца со халуциногено дејство, која не се наоѓа на листата на контролирани психотропни субстанции и опојни други. Истата во 2010 година се појавила на сајтовите, каде се предлагаат хемиски субстанции и синтетички други. Дрогата представува бел прашок со горчлив вкус на метал. Според силата, дрогата е послаба од ЛСД. Рача го доби својот нов модерно уреден мини плоштад. Уредено катче со фонтана, лулашки за најмладите и клупи за одмор добија жителите на оваа приградска населба. Градоначалникот Никола Бакрачевски истакна дека овој проект, кој е реализиран со средства од буџетот на локалната, произлегол од барањата на самите жители. Тие задоволни што конечно добија вака уреден простор, каде ќе го поминуваат своето слободно време. Современо уредено катче со фонтана, лулашки за најмладите и клупи за одмор, Рача го доби својот нов модерно уреден мини плоштад. Жителите на оваа приградска населба задоволни што локалната ги слушнала нивните барања за изградба на вакво место каде што ќе го поминуваат своето слободно време. Па задоволни сме, се гледа и позадината, позади мене децата каде што играат, се урбанизира и местото тука, каде што порано беше така како едно, да не речам, депонија. Благодарен е сепак на локалната власт, се доби тоа што го барав. Да му се заблагодариме на градоначалникот и на јавното предпријатие градски гробишта, што ни овозможи вака едно убаво средено катче, што може децата да го поминуваат својот ден, да се забавуваат. Градоначалникот на Охрид Никола Бакрачевски истакна дека плоштадот свечено се пушта токму денеска затоа што Свети Никола е селска слава. Во духот на денешниот празник сакавме да направиме нешто добро за жителите на оваа населба, истакна градоначалникот. Успеавме да направиме плоштад во кој што се вградени пешачки зони, изработени од бетонски, бехатони, гранитни плочи, изработена е фонтана, спроведени се инсталации за вода и за електрична енергија, поставени се канделабри, клупи, хортикултурно е осмислен плоштадот и сето тоа доби една мощна, добра и убава рекреативна содржина. Со овој зафар неуредениот простор во кој дел од мештаните депонира отпад доби нов модерен лик. Истиот се очекува да придонесе за што поголем број на гости да ја посетуваат оваа атрактивна населба која се наоѓа во близина на Охридското езеро.
Македонија може да биде на главната траса на новиот јужен поток. Одлуката главно ќе зависи од нашите европски партнери. Дали сакаат стабилно, загарантирано и абсолютно транспарентно снабдување со енергенци од Русија, изјави рускиот председател на вчерашната годишна конференција за новинари. Македонија може да се најде на главната траса на новиот јужен поток. Рускиот председател Путин ги посочил Македонија и Грција како можни алтернативи на Бугарија за транспорт на газ до Европа. Новата руска најава е за изградба на гасовод по Црното море до Турција, зашто се очекува опциите за транспорт дополнително да се утврдат. Одлуката главно ќе зависи од нашите европски партнери. Дали сакаат стабилно, загарантирано и апсолутно транспарентно снабдување со енергенци од Русија. Ако сакаат, можеме да почнеме да работиме на гасовод до Македонија преку Грција, кој ќе продолжува кон Србија и ќе оди до Баумгартен во Австрија. Ако не го сакаат, тогаш нема да го градиме, изјавил Путин на годишната пресконференција пред новинарите. Денес православните христијани го чествуваат празникот Свети Никола. За овој ден се подготува постна сарма, гравче, риби, постна баклава и колачиња. Свети Никола е постна слава, бидејќи е во деновите на божикните пости. Се вари пченица која го символизира воскресението, се точи црвено вино која символизира крвта на Исус и се подготвува славско лепче кое го символизира телото на Исус. Украсените домови, новогодишните украси и свеки на трапезата ја прават куќата уште повесела. Православните христијани денес го прославуваат празникот Свети Николај Чудотворец, заштитникот на Морињата. Охридските македонски храмови од раните утрински часови одржаа света литургија во чест на денешниот празник. На многу семејства денешниот ден им е домашна слава, а сите пак кои се викаат Никола денеска слават именден. Екипата на телевизија О2 утрово на богослужба во црквата Свети Никола. Имаме син Никола, си го славиме Свети Никола. За како визита? Никола си го славиме како празник, иначе како кутна слава не ни е. Ние не го славиме, меѓутоа тоа ни остана слава во куќата, меѓутоа сега го слават децата, на приуштено на децата. Во чест на имен денот и на кучната слава, да се помолиме да запалиме по една свеќа за сите и за семејството и за сите. Свети Никола е постна слава затоа што се прославува за време на божикните пости. Домакинките подготвуваат постно гравче, сарма, риба. Се вари пченица која го символизира воскресението. Се точи црвено вино кое ја символизира крвта на Исус. А се подготвува и славско лепче кое го символизира телото на Исус. Постната баклава, мирисот на вкусните колачиња, се традиција која мора да се вкуси. Многу верници дојдаа да го одбележат големиот празник Свети Никола. Со желби за добро здравје, љубов и среќа, запалија свеќа и се помолија за своите најблиски. Инако Свети Никола е заштитник на Морињата. Христијанските бродови ја чуваат иконата на светителот. Спроти денот на славењето застануваат каде и да се наоѓаат, фрлаат сидро во морето, се помолуваат, прославуваат цел ден, а утредента продолжуваат со пловењето. Старите лица се повеќе се запоставуваат. Младите одбегнуваат да водат грижа за нив. Годинава во Центарот за социјални работи Охрид пријавени се 5 вакви случаеви, каде преку интервенција на Центарот најдено е соодветно решение за оваа категорија граѓани. Најпрво се бараат блиските сродници кои би прифатиле да водат грижа за старото лице. Доколку тоа не се реши, тогаш тие се носат во дом за стари лица. Зачестува појавата за поставување на старите лица во семејството. Овој проблем се актуализира пред се од страна на обштественото секојдневие и условите во кои живееме, а се вбројува во групата на семејно насилство. Конкретно на територијата на општина Охрид има неколку пријави на ваква форма на запоставување на старите лица. Во теков на оваа година во Центарот за социјални работи пријавени се 5 вакви случаи, за кои е констатирано дека нема блиски роднини кои би можеле да се грижат. Запоставување постои во некои семејства, меѓутоа постојат и ресурси во рамките на семејството кои овозможуваат на друг начин да се надминат проблемите, а не преку мерки кои ние ги преземаме, истакнува Снежана Толеска-Митановска, психолог во Центарот за социјални работи во Охрид. Доколку имаме старо лице за кое имаме пријава дека е запоставувано, вршиме увид во домот, доколку е во домашни услови, доколку е сместено во некаква институција здравствена, го посетуваме во таа институција, прибираме необходна документација за него, значи за неговата здравствена состојба, за дали постојат во рамките на семејството некакви блиски сродници
кои се во можност да се грижат за него, доколку такви постојат. Значи, прибираме податоци за материјалната состојба, негова лична и на блиските сродници кои би биле во можност да се грижат за него. Доколку старото лице даде согласност, тоа се сместува во дом за стари лица. Но доколку не сака, тогаш Центарот за социјални работи бара негови подалечни роднини кои би водиле грижа за него. Ваквите ситуации се пријавувани од страна на соседите или подалечни роднини кои не се во близина. За запоставувани стари лица најчесто пријавуваат здравствените институции. Толеска додава дека медицинските екипи кои одат во домашна посета доколку забележат лица за кои имаат сознанија дека нема блиски сродници, нив ги пријавуваат во институциите кои потоа треба да ги згрижат. Нов шок во Австралија. 8 деца се убиени, а една жена ранета во градот Кернс во Австралија. Според австралиските медиуми, жената била брутално избодена. Веста за оваа трагедија дојде само неколку дена по инцидентот во Сиднеј, кога вооружен напаѓач држеше 17 луѓе како заложници повеќе од 16 часа. Во Брисел протест по повод самитот на европските лидери. Избодени тела на 8 деца на возраст од 18 месеци до 15 години пронајдени се во австралискиот град Кернс, соопшти полицијата. 34-годишна жена за која се предпоставува дека им ја мајка, тешко е повредена. Лиса Тајде, која се представила како роднина на пронајдената жена, рекла дека децата биле браќа и сестри и дека ранетата жена е нивна мајка. Премиерот Тони Абот оценил дека станува збор за злосторство кое човек го остава без зборови и додал дека ова се тешки денови за неговата земја. Веста за оваа трагедија дојде само неколку дена по инцидентот во Сиднеј, кога вооружен напаѓач држеше 17 луѓе како заложници повеќе од 16 часа. Најголемото масовно убиство во Австралија беше во 1996 година, кога Мартин Брајант во Порт Артур во Тасманија уби 35 луѓе. 2 до 3 илјади земјоделци според полицијата со 30 на трактори го блокирала денеска европскиот кварт во белгиската престолнина Брисел, каде што малку порано од предвиденото заврши самитот на европските челници. Организаторите го планирале протестот по повод самитот на европските лидери, кој бил предвиден за 18 и 19 декември. Меѓутоа самитот завршил порано уште синојка, а организаторите не ги откажале демонстрациите. Протестот бил насочен против мерките на штедење и против склучувањето договори за слободна трговија, особено на трансатланското трговско и инвестициско партнерство меѓу Европската унија и Соединетите држави. На самитот било договорено преговорите за тој договор да се завршат до крајот на следната година. На фасадата на новата зграда на Европскиот совет, која се уште се гради, демонстрантите закачиле транспарент «Весела криза и срекни мерки на штедење». Демонстрантите своето противење го искажали со палење на портретот на германската канцеларка Ангела Меркел. Вредна донација за основното училиште Христо Узунов од охридската фирма Мода Текс. Донацијата се состои од обувки и школски прибор, кои се наменети за учениците од социјално ранливите категории. Според директор на училиштето Тони Симоновски, ова е на вистина вредна донација, која и тоа како е добре дојдена за училиштето. Тоа очекува ова да стане традиција и ги повика и останатите фирми и физички лица, кои се во можност да донираат средства за помагање не само на учениците, туку и на семејствата од овие ранливи категории граѓани. Основното училиште Христо Узунов доби вредна донација од охридската фирма Модатекс. Тие донираа околу 150 пара обувки како и школски прибор. Според директорот на училиштето Тони Симоновски, ова е навистина добредојдена и вредна донација, која ќе биде распоредена за учениците од социјално ранливите категории. Овие денови во нашето училиште пристигна на поголема донација од бутикот Модатекс, една голема благодарност до Модатекс. Во поголем број на патрики, некаде околу 150 пара патрики и папучи, поголем број на школски прибор, моливи, пенкала, во однос што се потреби на ранливите категории во нашето училиште. Симоновски со повики до сите кои имаат можност и желба да донираат тоа да го сторат не само во нивното, туку и по другите училишта, како би им се помогнал на социјално ранливите категории граѓани. Тварно сакам ова да биде и поттик до другите приватни лица, физички лица, да помогнат во сите образовни институции колку што може повеќе, бидејќи имаме поголем број на социјални случаи, односно ранлива група, категорија на луѓе, кои што е секако добро дојде на оваа донација. Директорот Симоновски напомена дека ова е втора година поред како фирмата Модатекс донира средства во нивното училиште, нешто што се надева дека ќе премине во традиција, а особено кога таа иницијатива се вклучат, како што претходно напомена тој, и други фирми и физички лица.
Децата со посебни образовни потреби во Охрид по завршувањето на своето основно образование нема каде да го продолжат образованието. Во нашиот град и во регионот не постои средно специализирано училиште. Педагогот Славица Илич од Обштинското основно училиште Климент Охридски упатува апел до институциите во држава и во Охрид да им се помогне на овие лица. Каде продолжуваат децата со посебни образовни потреби по завршувањето на основното образование во Охрид. Во Македонија специализирани средни училишта има само во Скопје и во Штип. Педагогот Славица Илич од основното училиште Климент Охридски вели дека остваруваат соработка со специализираното средно училиште Свети Наум Охридски од Скопје и ги запознаваат родителите за условите и програмите кои ги нуди ова училиште. Проблемот се јавува поради физичката оддалеченост на децата од родителите, како и загриженоста колку ќе се води грижа за овие деца и како ќе се адаптираат, додава Илич. Таа укажува на недостиг на училиште за средно образование за овие деца. За жал, ниту во Охрид, а ниту во регионот наш, овде кога не постои ниту една образовна институција, не постои средно стручно образование за овие лица, кај што би можеле тие да бидат вклучени и да се оспособуваат за понатамошен живот. Може би немаме точни податоци што се случува со учениците кои ќе го завршат основното образование кај нас, но имаме сознание дека голем дел од нив се вклучени во заедницата, работно се ангажирани професионално во некои трговски приватни фирми, во занаетчиските работилници, во печатница, а некои работат и самостојно. Упатувам апел до институциите во државава и нашиот град да им се помогне на овие лица во поглед на обезбедување на средно образование, вели Илич. Да се обидиме на некој начин да им помогнеме на овие деца и на родители да се формира дали во рамките на постоечките средни училишта или како посебна институција некој училиште кое би им било достапно на сите деца што завршуваат основно образование, пак ќе кажам се работи за деца со лесни пречки и кои што можат да се оспособат за одредени занимања. Децата со посебни образовни потреби ги имаат истите права на образование како и другите, согласно своите интелектуални и други можности, амбиции и интереси, да им помогнеме да се вклопат во општеството. Промоција на детската книга «Веселба во шумата» од писателот Мирко Томовски. Оваа книга е продолжение на циклус од детски книги на кои предходат «Колко е убава мојата внука» и «Волшебната шума». Промоцијата се одржа во Градската библиотека. Во Националната установа Градска библиотека се одржа промоција на детската книга «Веселба во шумата» од писателот Мирко Томовски. Таа е трета книга во низата посветени и инспирирани од неговата внука. На оваа стихозбирка и предходат «Колко е убава мојата внука» и «Волшебната шума», кои се во проза. Оваа книга најмладите треба да ја сватат како порака, вели авторот Мирко Томовски. Сакавме да биде една порака до најмладите, особено за љубовта. Любовта кон се, любовта меѓу нив, меѓу децата, меѓу најмладите, без разлика на бојата, без разлика на верата, без разлика на возраста, значи да владе една любов помеѓу нив. Веселба во шумата изобилува со теми прифатливи за децата од најмлада возраст. Една од најзастапените теми се игрите во природата. Мирко Томовски со своето творештво за деца има голем удел во збогатување на македонската детска литература, вели промоторот на Веселба во шумата, писателот Тоде Илиевски. Го охрабрувам писателот Мирко Томовски затоа што македонската детска литература влезе во една криза. Ние немаме во моментов бројни изданија, немаме добра периодика како што има во другите балкански земји и немаме стручна литература од областта на детската литература. Томовски пишува и литература за возрастни. Негови дела се «Ржанчани», «Белези на македонското битисување», «Полемика со умот» и други. Но истакнува дека задоволство и обврска е да се пишува за најмладите, вели Томовски. Синоќа по повод одбележувањето на 70 години од постоењето на Македонската филхармонија на фестивалот Охридско лето му беше врачено уште едно вредно признание. Наградата е потврда на придонесот за растежот и развој на најстарата национална музичка институција. Соработката на Охридско лето со Македонската филхармонија е беспрекорна и секогаш ќе биде дел од фестивалската сцена, вели председател на управниот одбор Зоран Велјановски Летра.
Охридско лето се закити со уште едно признание за особен придонес во растежот и развојот на најстарата национална музичка институција. Ова е уште еден доказ дека фестивалот е најголема културна манифестација, водечка во градењето на културните вредности на државата. Наградата беше врачена на одбележувањето на 70 години од постоењето на Македонската филхармонија, а истата ја прими председателот на Управниот одбор Зоран Велјановски Летра. Некако по традиција, единствениот симфониски оркестар во нашата држава го имаме на свеченото отварање на Охридско лето, на најголемите концерти каде настапува со најголеми светски уметници. Македонската филхармонија, која е беспрекорна во својот професионален ангажман, заслужено секогаш ќе биде дел од фестивалската сцена на Охридско лето, вели Велјановски Летра. Тој вели дека голема е честа да се добие едно вакво признание, кој ги потврдува напорите фестивалот да биде сцена за најголемите и најуспешните. Даниел Кајмаковски, дел од изведувачите на официјалната химна на Светското првенство во ракомет. Изведувачите се представници од сите земји учеснички на Светското првенство, кој ќе се одржи во Катар. Меѓу изведувачите се наоѓаат и светски познати музички имиња, а Кајмаковски имаше честа да биде дел од нив. Даниел Кајмаковски меѓу изведувачите на официјалната химна на Светското првенство во ракомет во Катар 2015 година. Светската ракометна федерација го промовираше и спотот на официјалната химна Ливит, која на почетокот на Светското првенство на 15 јануари ќе испеат сите изведувачи. Химната изведуваат пејачи од сите земји учеснички на Светското првенство, а меѓу нив се наоѓа и познатата германска пејачка Океана, која испеа официјалната химна на Европското првенство во фудбал од 2012 година во Полска и Украина, како и Александар Рубак, кој во 2009 година победи на изборот на песна за Евровизија. Меѓу изведувачите од скоро цел свет, Даниел Кајмаковски имаше честа да отпатува во Париз, каде се снимаше химната и да ја представи Македонија со неговиот извонреден вокал. Според првичните најави, Кајмаковски ќе биде и дел од македонските фанови во Доха, кои ќе им даваат безрезервна поддршка на ракометарите. Македонската фудбалска репрезентација направи скок од 3 места во однос на минатиот месец и оваа година ќе ја заврши на 100-тото место на ранглистата на ФИФА, кој го дели со репрезентацијата на Австралија со по 324 поени. Во непопуларното кошаркарско надпреварување НБА лигата се одиграа 4 надпревари. Дербито на вечерта беше одиграно помеѓу Голден Стейт и Оклахома Сити, кој му припадна на домакините со резултат 114-109. Македонската фудбалска репрезентација годинава ја заврши со скок од 3 места во однос на минатиот месец. Според ФИФА, македонската фудбалска репрезентација 2014 година ја заврши на 100-тото место. Ова место го делиме со селекцијата на Австралија со по 324 поени. Германија и понатаму е на првата позиција со 1725 поени. Македонија ја почна годината на 84-та позиција, во јули беше и 75-та во светот, но најслабото место го имаше на 112-тото место, со што беше и најслабиот пласман во изминатите две децении. Во понатамошниот дел од надпреварувањата, со подобрениот пласман на листата на ФИФА, на избраниците на Бошко Гировски ќе им биде обврска за подобри резултати во продолжението на евроквалификациите, со што би се подобриле резултатите, а и уште подобар пласман на ФИФА. Ноќта помеѓу четвртокот и петокот од најсилната кошаркарска лига НБА се одиграа 4 надпревари. Најзабележлив надпревар од синоќешните надпревари беше дербито Golden State против Оклахома Сити, со што домакините успеа да го поразат гостинот со 114-109. Звездата на Оклахома, Кевин Дурент, иако одигра феноменално прво полувреме на мечот кој постигна 30 поени, се повреди откако незгодно згазна на еден од противничките играчи, пошто заработи лесна повреда на скочниот зглоб и би требало набрзо да се врати на терените. Триумфот на домашниот тим му го донесе Стефон Кари, кој постигна 34 поени. Нью Орлеанс на гостинскиот паркет забележа значајна победа, соладувајќи ги Хјустон Рокетс со 99-90. Најрасположен кај гостите беше Ентон Девис, постигнувајќи 30 поени, 14 скокови и 5 блокади. На преостанатите 2 надпревари се постигнаа следните резултати. Чикаго Булс на домашен терен го совлада Нью Йорк Никс со 103-97, додека Милвоки беше подобар на гостински терен од Сакраменто со 108-107.
во Дневников минути за временската прогноза. Ева прогнозата на метеоролозите за викендот кој следува. Почитувани, тоа беше се што подготвивме за второто издание на Дневникот на телевизија О2. Пријатна вечер ви посакува екипата од информативната редакција на О2.